луѓето на овие избори, во оваа кампања, препознаа една сериозна неискреност кај Зоран Заев и кај Шекеринска и кај другите. Го гледав како еден ден, во еден ден, да речиме, на некој јавен настап, го величеше Бранко Цървенковски и неговото дело во минатото, или недело, кажуваше, например, како приватизацијата била наисправно направена, дека така требало и тој да бил така ќе поставил. Значи, величење до небо на најголемите грешки што ги имаше Бранко Цървенковски, а утредента доаѓа тука и вика, ние се променивме, гласајте за нав, за нас. Ние не сме истите со тие што беа преходно. Со кој не сте истите? Со тој што вчера губил фалење. Што кажуваше и ти би постапил и себе направил како тој што направил. Тука е таа неискреност. Зоран Заев се обидуваше и да му се допадне на Бранко Цървенковски и да им се допадне на граѓаните. Граѓаните тоа го препознаа и резултатот на изборите е одраз на нивното мислење.